Денеска камерата на Цивил Медија излезе на терен и разговараше со Петрица Рачини од Македонскиот институт за медиуми во врска со реториката на политичарите и на новинарите во предизборната кампања. Како познавач на медиумските простори, дали имате некаква забелешка за говорите и за реториката на политичарите во предизборната кампања? Па очекувано беше дека и во оваа предизборна кампања, како и во предходните, говорот на политичарите да не биде онаков каков што би требало да биде во еден демократски амбиент при еден од најважните процеси кои што ги познава демократијата, а тоа се изборите. Имаме на вистина и сочни, еклатантни примери на користење на непристоен јазик, на подпалувачки јазик, на јазик кој што може да предизвика омраза. Тука без исклучок не би одвоил некој политичар или политичка опција, затоа што гледаме дека повеќето од кандидатите во обид да ги потпалат своите поддржувачи, да ги мотивираат да излезат на гласање и да гласаат за нив, користат јазик кој што навистина не приличи на политичари, особено на луѓе кои што треба барем самите за себе вела дека ете се кандидираат за да преземат одговорност, за да го носат општеството напред. Овие поделби кои што се инсталираат во нашето општество преку говорот на омраза, преку тоа што луѓето се тераат на некој начин во другиот да гледаат непријател, не може да му донесат добро на општеството. Политичарите треба да разберат дека нивниот јазик, нивниот дискурс влијае на општествениот амбиент, а овој начин на говорење пред граѓаните уште повеќе ги продлабочува поделбите. Што е со новинарите? Дали кај нив имате забележано некаква негативна реторика или непристоен вокабулар? Има, значи ги знаеме примерите, кои се луѓето кои што во, иако би требало да бидат медиумски професионалци, тие во јавноста се профилираат повеќе како мразачи, како луѓе кои што работат сосем вон стандардите на професијата, вон етичките стандарди кои што се универзални и познати за новинарството секаде. Освен тоа, главен проблем кај новинарите е што тие некритично го трансферираат говорот на омразата или подпалувачкиот говор на политичарите. Новинарот по дефиниција треба да има улога. Ако некој во јавноста говори со јазикот на омразата, новинарот тоа треба да му го објасни на својот читател, гледач, слушател, да јасно да посочи дека тоа е говор на омраза, ако веќе го емитува. Најдобро би било да не го емитува, бидејќи на тој начин ја реафирмира и ја засилува омразата. Гледаме ние тоа истражувањата и на минатите избори, кога правевме мониторинг, тоа е Високата школа за новинарство и за односи со јавноста, дека 90% од содржините кои што се од таков тип проблематични представуваат некритичен трансфер на говор на омраза и подпалувачки говор од некој извор. Значи, не само што некои новинари, не многу, но сепак некои кои се прилично гласни, прилично видливи во јавноста, не само што тие говорат со јазикот на омразата, туку ние имаме голем проблем во професијата со некритички трансферирање на говор на омраза од политичари, од луѓе, од јавни мислители и така натаму.